Господин Спасовски, добро вечер, ви благодарам за учеството во тема на денот во Дневникот на Сито. Благодарам на поканата. Денеска се навршуваат 25 години од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор. Еве од оваа перспектива, како ја оценувате функционалноста, оправданоста, впрочем, на овој договор во овој четврт век? Прво, тоа е договор кој што донесе мир на државата, го сочува територијалниот интегритет, ја сочува Македонија како унитарна држава и, впрочем, е договор кој што прекина воени действија на територијата на државата. И од тој аспект, ако погледнеме сега историски, е сосема оправдан договор кој што било каде да имате конфликти, на крајот завршуваат на маса и со договор. И мислам дека првичната оценка во тој од историски поглед е дека навистина е договор кој што успеа да ја сочува државата. Тоа е првата работа. Второ, мислам дека уставот веќе на Македонија, затоа што договорот веќе се транспонираше, се преточи во уставните норми, уставот овозможи да ја градиме државата како држава на сите граѓани кои што живеат во Македонија. И токму овие 25 години од подпишувањето на рамковниот договор до денеска, Македонија растеше, се развиваше, јакнеше демократскиот капацитет, јакнеа меѓуетничките односи. Ако имавме години во кои што, да речеме, после 2001 година, може би 10 години, како еден од клучните 5 приоритети во државата беа меѓу етничките односи, денеска веќе тоа не е тема. Сега, ако ги ставиме настрана малку, една дигресија, придобивките меѓу етничките односи, помирувањето малку дискутабилно, не сум сигурен колку е тоа завршен процес. Ако ги исклучиме придобивките во културата, во јазичната еднаквост, нели, од Охридскиот договор, сега Дуи кој учествуваше во сите влади до 2024, на некој начин банализираше делови од тој рамковен договор со начинот на владење. Еве, непочитување на државните символи на сметка на промовирање на етничките, понај балансер преку кој се вработуваа партиски војници, само поради својата етничка припадност, без да одат на работа, несоодветни кадри на несоодветни места од истите причини и разни други аномалии. Сега, вие сте били и премиер, и министер во тие влади. Дали од оваа инстанца би постапиле поинаку? Сите овие, би рекол, прашања кои што се дневно политички, тие не може да ја намалат вредноста на Охридскиот рамковен договор, ниту можат да ја намалат вредноста на самопочита, взаемното почитување, однесување, градењето на државата како држава на сите наши граѓани. Инаку, генерално во овие 30 години, да не зборуваме само за една политичка партија, да зборуваме за сите политички партии кои што обстојувале на територијата на оваа држава, имале многу слабости, кои што пред се биле насочени кон тоа да остваруваат некакви своји партиски интереси, лични интереси, кадровски политики и така натаму и така натаму. И тука нема дилема и никој не може да се оправда. Така да нема политичар во Македонија и нема политичка партија која што може генералните принципи на кои што е создаден Охридскиот рамковен договор да биде срушен. Сега, ако сакаме да доведеме во корелација тој договор со случувањата кои што ги имаме и денеска на општествен и политички план, што за мене е многу важно. За мене е многу важно говорот на омраза, непочитувањето, поделбите кои што не се случуваат во државата, а се случуваат, и тоа преку тие вербални пораки, талок, не знам ова, не знам она, сето тоа води кон поделби во државата наместо кон некаква интеграција. И тоа не зборувам за само етнички поделби. Туку било каква поделба. Ние треба да научиме дека оваа држава 35 години
независна, 35 години демократска држава, поминала така наречено полнолетство. Треба сите заедно да се трудиме кон единството, затоа што било кој говор на омрза, било кој однесување, би рекол, неодговорно, посебно од луѓето кои што носат или преземале одговорност, може да ни доведе до нови конфликти. Не заостанува ни една партија, па ни вашата со криминогена група, например, да ги нарекува противниците и се другата страна талог, но не и се, ако земеме дека еден од законите кои што произлегуваат од овој Охридски рамковен договор, точно е дека собранието е на летната ферија, меѓутоа тој остана законот за правична застапеност на етничките заедници, остана во фаза на гласање во собранието. Пред се заради противењето на ДУИ, нели? Сега, вие како СДСМ ќе го поддржите законот во продолжението? Само прво дигресија да направам во однос на првото прашање. Да, реков јас 30 години сите политички партии носат одговорност и никој не може да се амнестира. Меѓутоа се прашувам воедно. Нели созреавме политички сите ние како политички партии, па и како луѓе ако сакате. Секоја една акција негативна ќе носи реакција. Така. И не може да очекуваме дека ќе излезе премиерот или ВМРО да помене и така натаму со реакција дека некој е талок и другиве ќе молчат и ќе му чукаат раце. Тоа нема да се случува. Тука што е прво, кокошката или јајцето. Затоа јас говорам да бидеме одговорни кон Македонија и тие 35 години независност на Македонија нека ни биде водилка дека заедно со државата и ние сме растеле. Не може државата да расте, да напредува и да се развива, а ние да се однесуваме како деца кои што се малолетни и да се однесуваме како кави. Сега, во однос на законските решенија, посебно еве и закон за правичната застапеност, јас сметам дека за секој законски проект кој што има еден поширок општествен опфат, треба да се седне да се дискутира, да се дебатира, да се отвори диалог натре во собранието, и на основа на тој диалог да се направат некакви законски решенија кои би биле целисходни во овој правец. Така да ние нема да го поддржиме законското решение од принципиелни причини, заради тоа што сметаме дека не е доволно само вие да донесете законски текст во кој што ќе речеме да имаме закон, ќе гарантираме правична застапеност и така натаму. Законскиот текст кој што ќе биде донесен мора да биде взаемно усогласен и да го има одразот на состојбите во државата. Уште еден закон остана недоречен, тој од реформската агенда, изборниот законник, за кој изгубивме неколку милиони евра од Европската унија, меѓутоа тоа што е симптоматично е што левица на некој начин дава сигнали дека во случај да се изгласа една изборна единица да се донесе дека тие ви учествувале во натамошната расправа, вие не прифаќате ниту едната варијанта, односно една изборна единица за сега, ниту пак прифаќате поефикасно и по активно гласање на диаспората, што е пак круцијално барање на владеачките партии. Дали би се вратиле во работната група и да се разговара повторно за ова законско решение, кое што патем би важело од претседателските избори? Мора да бидеме многу прецизни во однос на дефинирањето на позициите. Значи, СДСМ никогаш не била против една изборна единица. СДСМ и денеска е за една изборна единица. И за многу други прашања кои што се тема на разговор, не само на изборниот законник, ако сакате, и прашање на изборот односно на промена на устав. Ако зборувам за промена на устав, не зборувам за уставните измени за Бугарија, него зборувам за намалување на бројот на пратеници. Затоа што и тоа се става во контекст на оваа тема. Меѓутоа, прво, знаете дека СДСМ ја напушти работната група заради тоа што се донесе законот за влада кој што требаше да се донесе во договор помеѓу 4 најголеми партии во собранието. Тоа пишува во законскиот текст. ВМРО ДПМН одбра дека не треба диалог, на сила, ние ќе дојдеме и ќе донесеме законот така како што ние сметаме. Тоа беше иницијалната каписла, ние да го напуштиме диалогот кој што се водеше во рамките на Министерството за правда во однос на изборниот закон. Сега ако ме прашате во однос на тоа дали сме имале процес кој би бил реформски, не, апсолутно. Ние имавме министер за правда кој што во овие 2 години
не понуди ново законско решение. И кога Дали сега би се вратиле во работна седнаме како работна група, ние практично разговаравме на ниво на решение, предлог законски измени кои што ги подготвил порнешниот министар Кренар Лога. И сега вие имате влада на ВМРО ДПМН на знам и на Вленко кои што викаат ништо не чини од претходната влада, се што сте направиле е катастрофа, ама еве ви го законот кој што вие сте си го направиле за да можеме да разговараме на него. Да, ние ќе разговараме и ние после, ако се сеќавате, сега беше непосредно јуни-јули месец, на ниво на координатори во пратеничките групи седнавме и разговараме, меѓутоа ние апсолутно имаме став дека ваквиот начин кој што се предлага да се менуваат начините и критериумите на гласањето на диаспората, за нас е неприфатливи. Ние предложивме, дајте да ги донесеме сите други измени, кои што се важни за изборниот процес, да го отвориме прашањето на гласањето на диаспората, да водиме диалог, бидејќи парламентарните избори и така нема да бидат тие кои што би биле први во однос на спроведувањето на гласањето на диаспората, значи имаме време, ако се тоа председателските избори до 2029 година, и низ тој диалог да доеме до некакво решение. Сега техничката влада е минато. Никогаш нема да дозволиме да наметнува некој нешто што не може да се. Техничката влада од друга страна е минато. Ако напролет се одржат предвремени парламентарни избори, би учествувале во техничка влада? Техничката влада не е минато. Минато за после следните парламентарни избори. Тоа е веќе нешто друго. Еве, ако следната година се одржат предвремени избори, би учествувале во таа техничка влада? Ние треба да, значи тоа е процес, значи таа техничка влада е формирана еднократно. Значи не сакам да се манипулира јавност. Таа техничка влада со законот, измените на закон за влада 2016 година за изборите се формираше еднократно до завршувањето на парламентарните избори 2016 година. И после тоа не требаше да има техничка влада. Меѓутоа, на барање на лидерот на опозиција тогашен Христијан Мицковски да се стави одредба во која што ќе има за секои парламентарни избори техничка влада се до влезот на Македонија во Европската Унија. И хипотетичка реалност? Тоа е чиста реалност, нема хипотетичка реалност. Не за следните избори, ако се напролет? Ако сте имале став како опозиционер дека оваа држава треба да има таа техничка влада до крајот, тогаш насила не смее да се менува тој закон. Ќе има изборен процес, ако има, значи ќе видиме дали ќе се одржат парламентарните избори напролет, постојат повеќе можности, варијанти и така натаму, како и да е, секако дека тоа што е право на опозицијата треба да биде право на опозицијата. И тука немаме дилеми во тоа. Зошто го критикувате Мицковски што заминал на одмор екскурзија како и да е во Белгија и дека би можел да се сретне со европските челници кога таму се одвиваат сериозни процеси во однос на проширувањето разговори? Јас не сметам дека тоа е критика. Прво, секој има право на одмор, па нека и првиот човек во државата, председателот или премиерот и така натаму. Меѓутоа, сериозно ми смета, кога ќе излезе премиер на држава и ќе рече ги повикувам сите граѓани, користите ги ресурсите на Македонија и така натаму во однос на одморот, ама јас сум некоја друга, повисока класа, ќе одам некаде на друго место. Само тоа е моментот кој што јас сметам дека не е соодветен, тоа е прва работа. Второ, ако е одмор, тогаш е одмор, веројатно. Немам информација дека... Не знаеме ние ни еден премиер што некогаш само одмара. Јас немам информација дека патувањето семено го има искористено и за средби со лидерите на Европската Унија. Доколку е тоа случај, тогаш сметам дека премиерот треба да е одговорен пред македонските граѓани, да дојде да каже не што разговарал, туку да каже дека на приватното патување дел од одморот искористив и за интересите на Македонија, се сретнав со луѓето, разговара во делот на процесот. Јас лично сум убеден дека такви средби не се одвиваат во Белгија. Дали вашиот лидер Венко Филипче со мотор ја поминал Богородица и заминал кај екс-лидерот Зоран Заев на одбор, пишува така 6.8. од свиркачи во 16.40? Јас немам информација дали заминал и кога заминал и со што заминал. Овие податоци
Предпоставувам дека системот за гранична контрола може да бидат извадени, меѓутоа таму постојат логови на тој систем, така да многу лесно може да се провери кој извршил проверка за одредено лице, кога излегло и како излегло. Така да и тоа ќе се докаже, ќе дојде моментот кој ќе се докаже дали тоа е направено, така да не ја замајуваме јавноста со прашања или да отвараме теми кои што би правиле дефокус од темите кои што ги имаме. Еве таа што е актуелна тема. Сиромаштијата, дефокусот е на зголемувањето на цените, дефокусот е заради катастрофата во земјоделието и штрајковите на земјоделците и многу други прашања на кои што треба да носи одговорност. Вчера се расширена паника, хистерија, за која и министерот Муцунски и градоначалникот Ѓорѓиевски, па и ВМРО ДПМН ве обвинија вас дека или ваши активисти, симпатизери преку социјалните мрежи шират, директно ве обвинија дека шират паника и страф, што го ставија на ниво на хибриден тероризам, дека во Скопје е загадена водата со ешерихија коли. Прво, вие ги гледате официјалните ставови кои што се на Социјалдемократскиот сојуз по однос на оваа прашање. За да вие обвините некого дека стои зад некаков хибриден напад, дека ова е тероризам од највисок вид и така натаму, тоа што вчера се пласираше во медиумите, мора да имаме јасни докази за таа работа. И доколку е така, како што велите, ја очекував дека денеска полиција, инспектори ќе дојдат во зградата на СДСМ и ќе не затворат половина од луѓето кои што се таму. И тоа е дефокус за јавноста. Ова влада мора да разбере. И не само влада, властите, затоа што ВМРО ДПМН има апсолутна власт на локално ниво, на централно ниво како законодавна власт, претседател на држава. Тие мора да разберат дека мора да превземат одговорност. Инаку, ако ме прашате за било кој проблем во државата денеска, ништо чудно да ви кажа дека да, виновни се. Кој, па може би се виновни пред 90-та година тие што биле во владата во времето на комунизмот. Ама тоа не ги решава проблемите. Вие можете да обвинувате било кого. Добре, ајде за крај за другиот случај. Да се превземат ситуации кои што се кризни во овој момент и да се За крај за случајот Гостивар поднесовте кривични пријави против министерот за здравство, директорката на ИАЗ, директорот на Државниот санитарен и здравствен инспекторат и на Центарот за јавно здравје Тетово. Зошто нема кривични пријави за градоначалникот на Гостивар и за тамошните функционери на ДУИ кои што се директно инволвирани во локалната проблематика? Прво, заради волја на вистината, градоначалникот на Гостивар не е член на ДУИ, туку е член на Алијанса на албанците на Таравари. И ова ви го укажувам заради тоа што многу лесно се пласираат вакви информации. Не е добро. Не е добро, затоа што вие ако пласирате работи кои што се неточни факти, тогаш ги пласирате во јавноста. Од коалицијата на ДУИ не е тоа важно. Погрешни формулации. Не е важно. Меѓутоа, еве укажувам на таа работа дека е така. Прво, државните органи кои што се надлежни во ситуација во која што ви се пријавуваат луѓе со сериозни симптоми и тоа трае 6 дена пред вие да превземете било каков чекор, јасно е лоцира одговорноста во здравствените власти. И затоа овие пријави кои што се поднесени за здравствените власти кои што сметаме дека треба да носат одговорност од моментот кога се отвараат практично случаите. Обвинителството ги има сите расположиви механизми како механизми, методи и алатки за да може целосно да го расчисти случајот во однос на Добро, постоеле левелот 400 извештаи од Институтот за јавно здравје додека бил Венко Филипче министер за здравство, кој што укажувале дека водата за пиење во Гостивар е проблематична или неисправна? Видете, зашто тогаш вие вашата влада не реагира? Колку случаи постоеле на јавување на лица кои што отишле во болница во тој период? Ниту еден. Колку ваква епидемија се направила тогаш? Не. Значи да не се враќаме назад. Вие можете колку сакате, и вие, и ВМРО ДПМН, да обвинувате за нешто што било пред 10 години, ама тоа не држи вода заради тоа што вие во моментот имате
состојба на илјадници граѓани на Гостивар кои што се затруени од таа вода. Така да можеме слободно да се повикуваме. Знаете, тоа е исто како за Кочани. Градоначалникот пред 2012 година што бил, тој е виновен сега што некој објект се запалил во 2025 година. Тоа е нонсенс кој што се таму тврди. беа сите по иерархија собрани. Не, ама не може да бидат, тоа ви укажувам, не може да бидат виновни за една работа луѓе кои што биле пред 15-20 години на одредени функции. И затоа очекувам дека за било кој проблем може ќе речете и пред 90 година. Еве да излезете и вие на медиумите и владата да че овој пред 90 година е многу владата јас го пренесувам, прашувам. Ова е многу виновен пред 90 година заради тоа што денеска ни се случи тоа и тоа. Владата да се научи да преземе одговорност. Не може да излегува владата и да каже да граѓаните ни дадоа најголема поддршка, ние имаме толку и толку претеници, супер. Ама поддршката значи одговорност. Добро, по летната период имате очигледно и жешка политичка. Нема да биде есен, него се уште ќе биде лето, па и есен. Оливер Спасовски, гостин во тема на денот, ви благодарам на учеството. Благодарам на поканата.